кој не се заборава. Деца, не карајте се. Во Бако има за сите и картички за попуст. Бако е закон. Насловна страна на денешниот дневник. Станоиздавачите против предложените измени во Законот за угостителска дејност. Македонија мора континуирано да вложува во борба против сајбер криминалот. Осумдесет проценти од речните корита и канали се исчистени, велат од локалната. Проблемите со катастарските парцели настанати со авионското снимање и понатаму главна тема на отворените денови со катастарот. Боб Дилан стана Нобеловец. Со дневникот започнуваме по временската прогноза. Останете со ТВМ. Денеска во Охрид имавме претежно сончево време со локална облачност. Беше измерена максимална дневна температура на воздухот од 15 степени, а дуваше засилен западен ветар. Во петок во Европа облачно со врнежи од дожд проследени со засилен ветер. Само во југоисточна Европа претежно сончево со локална облачност. Максималните дневни температури од 5 до 26 степени. На Балканскиот полуостров утре ќе биде претежно сончево со локална облачност и топло, ќе дува засилен ветер. Максималните дневни температури ќе се движат од 14 до 22 степени. Во Македонија посвежото утро во текот на денот ќе биде претежно сончево со локална облачност и потопло со пораст на максималните температури. Утринските од 0 до 9 степени, додека пак максималните дневни од 15 до 25 степени. Во Охрид во петок претежно сончево со појава на локална облачност, ветровито и потопло, ќе дува умерен југозападен ветер. Утринската температура од 6 степени, додека пак максималната дневна ќе достигне до 19 степен. Во сабота во нашиот град ќе биде умерено облачно со појава на сончеви периоди и топло. Во недела предпладне умерено облачно, а попладне нестабилно со врнежи од дожд. Во понеделник умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и температура до 13 степени, а во вторник умерено облачно со сончеви периоди и идентични 13 степени Целзиусови. Фризерско студио Анита. Бидете со стил. Пенасол и Стиринг Трейд ви подаруваат бесплатен редовен сервис. Подигнете го ваучерот во телевизија ТВМ. Набавете го маслото Пенасол и соодветните филтри во продавницата за автоделови Автовин. Извршете го бесплатниот редовен сервис во мрежата на нашите автосервиси или во автосервис по ваш избор. Германскиот квалитет веќе не е луксус. Пенасол и Стиринг Трейд. Big Mobile во Охрид. Футроли за сите видови телефони. Vivax, Acer, Lenovo, Prestige и други модели. Најново, заштитни фолии за вашиот тач екран за само 199 денари. Сервис и декодирање по најниска цена и со најбрза услуга. Булевар Туристичка број 73, до ординација Дарон, 078-389-104. Big Mobile. Сакате врвен квалитет? Ала Компани е вашиот одговор. Најниски цени за ПВЦ прозори и врати од оригинални саламандер профили.
произведуваме 120 прозори дневно со првата линиска машина во Македонија. Совршена прецизност во изработката и брза достава е нашиот заштитен знак. Квалитетниот оков е гарантиран од германската фирма Зигенија. Произведуваме метални каси за собни врати, комплетни решенија за гаражни врати, противпожарни врати и хитот во модерната архитектура, стаклени фасади. Сите водечки германски брендови во ПВЦ индустријата на едно место. Ала Компани, индустријска зона, Мороишта, Струга. Добар ден! Прво издание на Дневникот на ТВМ. Измените на Законот за угостителска дејност, со кои ќе се намали бројот на соби, кои физичко лице ќе може да ги издава во еден индивидуален објект, ги засегна станоиздавачите од мал обем. Од Хотам ги поддржуваат измените на Законот затоа што сметаат дека приватните станоиздавачи кои имат повеќе објекти и вили се нелојална конкуренција на хотелите. Само 5 соби во еден објект за индивидуално станување да можат да се издават како сместувачки капацитет од мал обем, предвидуваат измените на Законот за угостителска дејност. Досега Законот дозволуваше 10 соби со 20 легла да можат да се регистрираат за издавање, тоа по физичко лице. Намалувањето на бројот на собите ги засегна станоиздавачите. Денес во големата општинска сала се одржа јавна дебата со цел да се изнајде најдобри предлог решение во врска со законските измени и да се достава до владата на Република Македонија и Министерството за економија. Од секторот за ТЛЕР, како институција, веќе доставиле своје мислење до Министерството за економија, кое мислење во најголем дел соодесувало со оно на приватните станоиздавачи, вели Ѓоко Апостолов од овој сектор. Ние меѓу другото баравме, ако веќе мора да се намали бројот, да се направи една анализа зошто 5, зошто не 6 или 4, или зошто 10 легла и така натак. Од друга страна, баравме да се направи една јасна дистинкција во однос на што е тоа што физичките лица кои што даваат услуги од ваков обим треба да го прават, а што не треба за да бидат регистрирани како приватни станоиздавачи од мал обем. Дали може приватниот станоиздавач од мал обем или физичко лице во својот објект да има и рецепција, да има и ресторански услуги и така натаму. Поголемиот дел од представниците на приватните сместувачки капацитети од мал обем не ги поддржуваат измените на Законот за угостителска дејност. Приватните станоиздавачи сметаат дека измените во законот се наметнуваат на барање на Хотам. Туристички Охрид не може да се потпре само на хотелскиот туризам и секогаш да ги брани само нивните интереси, велат тие. Сметаат дека бенефитот од приватниот туризам кој го дава приватниот сектор се многу поголеми од хотелскиот туризам. Индивидуалниот туризам треба да се подржи, а не да се скрати неговата активност. Ако до сега сме имали 10 дозвола за работа со 10 објекти, не знам 10 соби во објектот, не знам зашто сега со 5. Ако иницијативата потекнува од Министерството за економија, јас не знам колку ја знам, во праксата треба иницијатива само од базата да потекнува. Приватниот сектор е приватен и нема ни дури министерството, предлог е министерството за ова работа специфична, уопште не треба да се меша. Со таков закон, да ми остави слобода во локалната, ние да си ја средиме та работа како што ни е одговара. Што ќе земи министерството да ми ја зради, види во Скопје други услови, во други услови,
на попола шарка се трети. Никогаш приватниот сектор не управи, не може да управи на хотелот, ако хотелот си ја дава услугата на ниво кој што треба, дека секој гостин, овде има колеги односно што работат со, вака да кажам, чекачи на улица, гостинот што наумил да оди хотел, тој никога не може 99,9% да го натера што ви доведе во приватен смештај и обратно. Додека пак од хотел ги подржуваат измените и сметаат дека само така ќе се спречи нелојалната конкуренција, посебно на приватните станоиздавачи кои имаат повеќе објекти, вили со рецепција и ресторанска услуга, а се регистрирани како физички лица. Одзивот на приватните станоиздавачи беше голем. На јавната дебата имаше представници од Министерството за економија, Стопанската комора за туризам, Пазарната инспекција, УЈПА, од Општинскиот туристички инспекторат, од Факултетот за туризам и угостителство, како и представници на политичката партија на СДС. Проблемите со недвижниот имот настанати со авионското снимање и понатака болна точка на граѓаните. Бизнисмените пак бараат поголем и побрз пристап до катастарските податоци. Во Охрид и Струга се одржаа отворени денови на Агенцијата за катастар на недвижности. Охриѓани на отворените денови со катастар и понатака најмногу се интересираат за проблемите настанати од авионското снимање. Минатата година во катастарот се обратиле 157 граѓани, а оваа година на првиот ден имало 42 граѓани кои побарале некако решение од катастарот за овој проблем. Славче Трпевски, директор на Агенцијата за катастар на недвижности, тврди дека за да им се олесни постапката на граѓаните со овој проблем, донесени се законски измени. Ова пролет направивме измени на Законот за катастар на недвижности, каде што овозможивме без геодетски елаборат, само со изјави, заверени на нотар, граѓаните да си ги решат своите проблеми кои што се настанати со авионското снимање, поточно со уредувањето на меѓи. Агенцијата за катастар на недвижности, покрај што ги слуша во директен контакт проблемите на граѓаните, уведува и една новина, посветена на компаниите. Сите компании членки на Сојузот на стопанските комори ќе може да побараат помош за решавање на проблемите поврзани со катастарот, напоменува Трпески. Во преговори се вакви средби да има и со компаниите членки на стопанската комора на Република Македонија. Бизнисмените пак за разлика од граѓаните ги мачат други проблеми од областа на катастарот. На бизнис секторот, она што го истакнуваат проблеми приватизацијата на самото земјиште во занимните производствени капацитети, кај што се најзначи приватизацијата на земјиштето, исто така и легализацијата на бесправни изградени објекти од нивна страна. До сега се тие најчесто поставувани прашања. Исто така бизнис секторот бара да има поголема достапност до податоците на катастарот, поточно да има поголем пристап до податоците, како би можел да навреме си ги планира своите проекти. Трпески најавува дека заедно со Сојузот на стопанската комора е започнат проект секоја компанија да добие електронски шалтер и директен пристап до податоците на катастар. На тој начин, потребните податоци и барања веднаш ќе се процесуираат и ќе се избегнат редиците пред шалтерите. Трпески кажа дека Охридското одделение на катастарот од почетокот на годината до септември решило преку 43.000 предмети. До крајот на годината се очекува да заврши дигитализацијата на катастарските планови за целата територија на Општина Охрид. Од локалната тврдат дека 80% од речните корита и канали на територија на Охрид се исчистени. Според Законот за комунални дејности, тие немаат надлежност да чистат Коселска река. Ова е надлежност на АД Водостопанство. Се очекува да бидат доисчистени и некои помали речни канали кај Винарска, Визба, Воска и Дебело поле. На територијата на Охрид во најголем дел речните корита и канали се исчистени во пресред на сезоната на дождови. 20% од речните канали треба допрва да се исчистат. Од локалната тврда дека она што е во нивна надлежност е сработено. Се повикуваат на Законот за комунални дејности, зашто Коселска река не е досега целосно исчистена. Нешто се однесува конкретно до реката во село Косел, односно Коселска река, ова е место, односно ова населено место, што не потпаѓа, не влегува во генералниот урбанистички план, па согласно Законот за комунални дејности,
треба да се напомене дека надлежности за чистење на реките и речните корита во местата кои што не подпаѓаат под генералниот урбанистички план ја има акционерското друштво Водостопанско на Република Македонија. Во таа конотација треба да кажам дека службите на општина Охрид заедно со технички оперативните екипи на јавното претпријатие Охридски комуналец во целост ја го имаат исчистено коритото на Косалска река, меѓутоа се чека решение за кастрење и кастрење на дрвата, корење и стебла подолжината на Косалска река, кое што решение го издава акционерското друштво Водостопанство на Република Македонија, бидејќи како што кажав претходно, ингеренциите за чистење на местата каде што нема генерален урбанистички план се во целост под централна кап. Коритото на реката Грашница е исто така 80% исчистено, напоменува Танески. Треба да се подигне само исчистениот шут и смет изваден од текот на речното корито. 20% преостанува да се исчистат и да се подигнат исто така извадениот шут и комунален отпад фрлан од несовесните граѓани во речното корито, каде што се спојуваат Велгошка река и Сушица. Повеќе од 80% од каналите се исчистени. Би кажал дека најголем проблем представува каналите кои што се наоѓаат на крајот од улицата Стив Наумов према комерцијалниот објект Винарска визба, потоа каналите кои што се наоѓаат во урбаната заедница Воска Далјан, кои што се мали, меѓутоа ги има многу на број, а неколку речни канали кои што се наоѓаат на улицата Железничка кај местноста Девелополе, потоа неколку помали речни канали во населбата Рача и село Велестово. Танески напоменува дека акцијата за чистење на речните канали Општина Охрид ја реализира заедно со Центарот за управување со кризи, Дирекцијата за заштита и спасување и Акционерското друштво Водостопанство на Република Македонија. Размената на информации за еднички истраги на безбедносните институции од регионов се клучни во борбата против компјутерскиот криминал. Ваквиот криминал не смее да се третира само на национално ниво. Пристапот мора да биде на меѓународно ниво за поефикасно справување со овој сега веќе обштествен феномен. Од година во година компјутерскиот криминал ги напаѓа речиси сите пори на општеството. Криминалните дејствија се шират на хакирање, кршење на авторски права, детска порнографија, како и сексуална злоупотреба на деца. Исто така постојат и проблеми на приватноста кога доверливи информации се губат или се пресретнати законски или на друг начин. На меѓународно ниво, владини и недржавни актери се вклучуваат во сајбер злосторства како шпионажа, финансиска кражба и други прекугранични криминални активности. Представници на полиција од 12 држави од регионот, членки на Селек Центарот од Букурешт, деновиве во Охрид разговараат за борбата против овој вид на криминал. Селек Центарот, ние како Министерството за внатрешни работи и секторот за комбинска криминална дигитална форензика, го користиме како механизам и дава голема можност за соработка со државите од регионот во однос на истрагите што ја водиме за компјутерски криминал. Разменуваме информации за организираме заеднички истраги и се обидуваме да го напредиме таа соработка како што има меѓу државите и директно со Селек Центарот. Како и сите држави во светот, Македонија не е имуна на овој тренд на злоупотреби со помош на компјутерот и интернетот. Република Македонија и Министерството за внатрешни работи секојдневно вложуваат во повеќе сегменти битни за поефикасно справување со компјутерскиот криминал и решавање на случаи на кои секојдневно се работи, потенцира Маријан Стојлковски, началник на секторот за компјутерски криминал и форензика. Тоа се три сегменти. Работиме на хармонизација на легислативата со нови предлози, со цел да бидат регулирани сите злоупотреби кои што моментално се случуваат. Потоа работиме на јакнење на капацитетите, не само човечки капацитети, него и технички капацитети во подобро справување. И многу битен елемент е меѓународната соработка. Кога се зборува за компјутерски криминал, не може да стане збор за третирање на овој феномен или тип на криминал само на национално ниво или пак на регионално ниво. Со хармонизација на овие три сегменти на меѓународно ниво може да се зборува за борба со овој тип на криминал, кој од година во година, за жал, прераснува во вистински општествен феномен.
Денес Охрид има професионален театар, но да се подсетиме како беше пред 9 години. Ево та вама ретро прилог од 2007 година за предизвиците со кои се соочуваа охридските актери. Охрид има професионална актерска екипа, опрема и простор, но нема професионален театар. За да може да функционира еден автомобил, вели актерот Горан Стојановски, не е потребна само каросерија, туку мотор и гориво. Така и со една ваква институција. Театарот не е забава за глумци, тоа е повисока свест на едно општество. Министерството за култура не го поддржуваше театарот финансиски. Локалната самоуправа исто така, мислам, советот кој требаше нормално да се погрижи за финансирањето на тој театар, исто така не го направи. Така да луѓето кои го работи театарот, со моето заминување од Центарот за култура, мораше да се однеси опремато од Домот на култура, значи се работи за донација од еден шлепер на комплетна опрема. И луѓето мора да си го најдат и си го наоѓат својот пат, бидејќи во минатото додека работеа, работеа без хонорари. Во моментов во градов има 6 дипломирани актери, но ако во скоро време не се најде ангажман, и тие ќе си заминат. Понуди за гостување има од Холандија, Франција и Ерменија. Ентузијазмот со кој работеа пред 2 години, кога само за една театарска сезона поставиа 5 премиерни представи, ги напушта. Зарем има нешто што во денешница, посебно на пазарно стопанство, се работи без пари? Не разговараме за бизнис, не разговараме за капитализација. Разговараме за тоа што одредени луѓе плаќаат даноци и распределбата на даноците треба да бидат во сите сегменти адекватно распределени според потребите. За да функционира професионален театар во Охрид со барем 10 вработени со 5 представи годишно, потребни се 5 до 6 милиони денари. Годинава од буџетот на општинава се издвоени само 200.000 денари за потребите на културата во Охрид. Градоначалникот Петрески, кој денес службено се наоѓа во Скопје за ТВМ, изјави дека имаат визија за професионалниот театар во Охрид. Тие планираат тој да биде сместен во просториите на поранешниот дом на Арама. Ке се финансира од собствени средства, кои ќе ги обезбеди со издавање под најм на некои од просториите во домот, како на пример ресторанот кој постои во негови рамки, а и локалната ќе го подпомага со одредени средства. Но ова е само идеја. Домот на Арама е се уште во собственост на Министерството за одбрана и во скоро време нема изгледи да го препушти на локалната. Затоа се наметнува прашањето дали Охрид некогаш ќе има свој професионален театар. Во продолжение вестите што ги пренесува светските новински агенции. Германската влада побара итна истрага за смртта во затворската келија на сирискиот бегалец, осомничен за планирање на бомбашки напад. Джабел Ал-Бакар доцна синоќа се самоуби во затворот во Лајпциг, наводно задавувајќи се со својата мајца. Германскиот министер за внатрешни работи Томас де Мезије побара брза и сеопфатна истрага. Додаде дека смртта на Ал-Бакар ја направила потешка задачата за истражување на наводниот бомбашки заговор на аеродромот во Берлин. Адвокатот на Ал-Бакар ја опиша неговата смрт како судски скандал, великиот и во затворот биле свесни за самоубиствениот ризик. Ал-Бакар беше предаден на полицијата на 10 октомври заедно со уште тројца сириски бегалци, откако 2 дена беше во бегство. Безбедносните служби во неговиот дом пронајдоа експлозив. На Ал-Бакар му било дадено право на азил во Германија по неговото доаѓање во земјата во февруари 2015 година. Американскиот пејач, текстописец и рок легенда Боб Дилан е добитник на годинешнава Нобелова награда за литература, соопшти Нобеловиот комитет во Стокхолм. Во образложението за наградата се вели дека таа му се доделува за создавањето нови поетски изразувања во рамките на големата американска поетска традиција. Новиот Нобелов лауреат е роден во 1941 година како Роберт Ален Цимерман. Со музиката и со пишувањето песни и текстови почнал уште во 1959 година, настапувајќи по кафулињата низ на американската сојузна држава Минесота. Неговите најзначајни поетско-музички остварувања се дел од 60-те години на 20. век, кога тој беше промовиран во неформален хроничар на тогашните американски состојби и проблемите со кои се соочуваше земјата. Некој од
областта на светски хитовино беа прогласени како химни на антивоеното и антирасистичкото движење во САД и на движењето за граѓански права. Боб Дилан во своето создавање на музиката и на текстовите за нив се има одделено од традиционалните фолк текстови. Пратеничката во исландскиот парламент Унур Браконрадс дотир излезе на говорницата и додека држеше говор го доеше своето едномесечно бебе. Настанот кој беше пренесуван преку телевизијата, таа го нарече најприродна работа на светот. Пратеничката на десноориентираната партија за независност во врска со настанот изјави дека тоа воопшто не му пречело на бебето. Напротив, ке му пречеше ако престанев да ја хранам додека зборував, изјави таа, инаку мајка на три деца. Исландските медиуми коментираат дека ова се случило првпат во нивната земја, која инаку во светот е позната и како прва држава каде е избрана жена за председател, и тоа Вигдис Финнбогадоттир во 1980 година. Почитувани гледачи, овде е крајот на првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Пријатно!